За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Веќе неколку години широката палета на производите на француската компанија Уриаж се присутни во Прилеп или поточно во аптеките 2005 Viva Farm во Прилеп и во Кривогаштани. Разговараме со Јасмина Трајковска, фармацевски техничар која што работи во овие аптеки и ќе ни каже кои се предностите на ова козметичка линија која што навистина е широко застапена и има добар прием особено кај женската популација. Прво да посакам добар ден на сите слушатели на Радио Пела и како што кажавте, Уриаж козметиката е веќе неколку години присутна во нашите аптеки. А предноста и поно што се разликува од другите козметики е заради тоа што начинот на изработка на сите производи, т.е. основата, е термална вода која што е богата и активна благодарение на концентрацијата на минералите во самата вода. Исто така, Уриаж има премногу производи, т.е. да речем линии на производи за најразлични типови на кожа. Воедно може да се користи и за одредени проблеми, доколку некои имаат проблем со негата на кожата. Каже ни специфично за што се употребува и за што вие ја препорачувате од аптеките. Воедно да кажеме зошто разговараме на тема линија Уриаж, француската линија Уриаж, бидејќи кај вас во двете аптеки, во Прилеп и Кривогаштани, веќе се во тек попустите на оваа козметика. Така. На 23-ти, 24-ти, прво тоа да го спомнам, значи тоа е наредната недела во вторник и среда, приватната здравствена установа Дермалайф и доктор Габриела, значи во соработка со нашите аптеки, а поддржано од Уриаж, организира бесплатни прегледи на кожа и во исто време 15% попуст на сите Уриаж производи. Како што напомнавме, покрај производите за секојдневна нега секакви типови на кожа, има и посебни линии за проблематична кожа. Значи сува кожа, оштетена, иритирана, црвенила, посебна линија за нега и заштита на бебешката кожа, за интимна нега и исто така производи за мрсна кожа и кожа склона на акне. Што можат кај вас како совет да добијат оние кои што ќе се обратат и односно што може да се очекува доколку ги користат овие промотивни настани што ги организирате заедно со дерматологот? Така, сепак консултацијата со дерматолог може би е првиот чекор кон одредување на кој тип на козметика и кој тип на производи треба да се користат. Значи, во соработка со дерматологот, по консултација и исто така може и слободно било кој е заинтересиран да дојде да се консултира и со нас, да одредиме кој тип или која линија од производите на Уриаж му е најсоодветна за него на кожата и проблемот што го има. Дали значи дека оваа козметика може да се употребува и секојдневно и на каков начин се утврдува што ни е нам потребно за користење на Уриаж? Секако предпоставувам дека во линијата се офатени креми за нега на лице, исто така има и одредени сапони, шампони, што е она што има широка употреба кај оние кои што веќе ја познаваат оваа козметичка линија? Така, производите значи се наменети за секојдневна употреба, точно како заради тоа што го спомнав што основата е термалната вода. Не ги суши кожата, значи не предизвикува алергии, се без бои, без парфеми, значи не предизвикува никаква иритација на кожата и баш тоа секојдневно употребување предизвикува баш позитивен ефект на самата кожа, што по одредено време и самите ќе го видиме, веќе е видливо. Така. Кажете ни до кога ќе траат попустите, бидејќи многу често ги има кај вас во двете аптеки во Прилеп и Кривогаштани, до кога ќе траат овие попусти и промоција за во соработка со дерматологот? Така. На телефонче кој што ќе го кажам во продолжение,
Сите заинтересирани треба да се јават да си го закажат, значи, својот преглед. И моментално само на 23. и 24. ќе бидат тие бесплатни прегледи и овој промотивен попуст. За сите што се заинтересирани, слободно значи да ја следат нашата страна на Facebook, а редовно објавуваме попусти и промоција скоро секој месец има. Така да сите што се заинтересирани може да ни контактираат или да ни посетат. Дали ќе може да кажеме телефонски броеви и точните локации на двете аптеки? Сега телефонското бројче што е за закажување на прегледот е во амбулантата 077-588-176. А во нашите аптеки, значи, слободно може да ни контактираат на 400-901. Благодарам. Јасмина, ти благодарам за твоето учество во нашата програма. Тоа беше разговорот со Јасмина Трајковска од аптеките Viva Farm 2005, кои што се во Прилеп и Кривогаштани. Во Прилеп аптеката се наоѓа кај црквата Параклис, многу лесно се наоѓа, а додека пак во Кривогаштани може да се најде во амбулантата во тоа населено место. Благодарам уште еднаш. Благодарам и вам.